Големите бури на историјата, низ големите светски катаклизми, скриена под земјата, недалеку од овде, на само 20-тина километри од Скопје, почива тајната што го крие последниот здив на античкиот период, изгубената Јустинијана Прима. Креатор на оваа глорифицирана убавица е Јустинијан од нашиот Таор, последниот антички владетел. Токму овде, во неговото родно место, почнува сагата на последниот одблесок на Источното Римско царство. А историјата оваа приказна ја забележала вака. Јустинијан I или Флавий Петар Сабат е роден на 11 мај 483 година во Таор, антички Тауресиум, по мајка од Бадар, некогашна Бадаријана, место во непосредна близина. Негов биограф бил неговиот современик Прокопий од Кесареја, од чии извори дознаваме дека тој бил родум токму од овде, а и денешните модерни научни аспекти го потврдуваат истото. Да, токму од селото Таор, близу до Орешани и Зеленикова, во околината на Скопје. Тој рано во својата младост бил повикан во Константинопол кај својот вујко Јустин I, кој бил роден во Катлановската област Бадер, а во потрагата по леб од војник преку генерал во сплет на историски околности по смртта на царот Анастаси станал византиски цар. Бидејќи немал деца, го земал својот внук, го школувал и челичел, подготвувајќи го за наследник со кој извесен период ја делел власта. Јустинијан, освен што е византиски цар, император на Источното Римско царство, со кое владел од 527-та до 565-та година, бил христијанин, теолог, градител, интелектуалец, реформатор и голем визионер. А историјата го памети како една од најзначајните личности во доцната антика, со која завршува периодот на благосостојбата на Византија, се до 9-тиот век, кога таа повторно ќе се издигне. Неговата историска големина, меѓу другото, произлегува и од неговата силна христијанска вера, во која длабоко верувал и според која живеел. Изградил прекрасни храмови, меѓу кои со својата убавина се истакнува Света Софија во Константинопол. А поради афирмацијата на црквата и ширењето на верата, се смета за светец во православното христијанство. Тој бил еден од првите императори, насликани со крст во раката на лицето на паричка. Обезбедил бенефиции за свештенството и монаштвото и вовел соодветни казни за еретиците. А овие мерки, иако деспотски, сепак овозможиле развој и подем на црквата. Јустинијан I настојувал да ги врати сјајот
големината и мочта на Римската империя, ослабена и опустошена от упадите на варварските племиня, коя успял да я прошири со воените кампании на познатиот војсководец Велизар. Тој е кодификатор на предходното римско право, кој го консолидирал во еден кохерентен и пристапен законник, а сегменти од правниот систем до ден денес се подпираат на неговата основа. Правниот факултет во Скопје гордо го носи неговото име Јустинијан. Меѓу другото, историјата го памети и по бракот со контроверзната и недолична Теодора, која беше негова моќна и влијателна силуета, исклучително интелигентна и прониклива личност, која успеа да се здобие со наклоност и доверба и да се наметне како совладетел. Влијателна, доминантна, контроверзна и мудра, понекогаш во неговите императорски одлуки, прстите знаеше да ги замеша неговата жена, царицата Теодора. Таа се залагаше за имплементација на правото на жената, како и за подеднаква собственост на имотот. Фактот дека Таор, антички Тауресиум, е местото на раѓањето на помногу нешта најважниот владетел од доцно античкиот период, Јустинијан I, е интригантен момент кој ги мотивира археолозите интензивно да се посветат на слоевита детална анализа, трагајки по артефактите на вистината. Тауресиум, некогаш во римската провинција Илирик, во близина на кастелот Бадеријана, во 580 година беше разрушен од силен земјотрес. Јустинијан I по земјотресот реши да ја возобнови населбата во знак на благодарност и љубов кон своето родно место. Во нејзина близина ја изгради Јустинијана I како центар на својата архиепископија. Така дознаваме од Прокопи, но и од други историчари и хроничари, како Агати и Малала, кои иако не се директни сведоци, ја спомнуваат. На 14. април 535 година, со посебен правен акт, новела 11, Јустинијан го законил основањето на новиот град, наречен Јустинијана I, промовиран во ранг на архиепископија со првиот архиепископ Кателијан, и станува центар на префектурата Илирик, која покрај другите ги опфаќа и провинциите Дакија, Дарданија, Втора Македонија. А таа се уште за археолозите представува енигма, загадка во која недостасуваат клучните алки, што еднаш за секогаш би ја потврдиле како конечно пронајдена, може би за наша среќа, токму овде во близина. Јустинијана I е блескав град единствено во литературата. Тешка гатанка и таинствен феномен за науката. Мистерија еднаква на Атлантида. Тоа е силен, ентузијастички предизвик за археолозите, кои решија да ја одгатнат мистеријата околу велелепната населба, особено последниве години, насочувајќи се кон жешката тема Јустинија новиот и нашиот Таор. Над селото Таор, непосредно до Зелениково, пред самиот влез во Таорската клисура, се наоѓа археолошкиот локалитет Градиште, за чудо откриен од странец уште пред 100 години. Станува збор за англискиот археолог и патеписец Артур Еванс, кој заинтересиран од топонимијата на селото Таор, слична на античкиот град Тауресиум, дошол и го посетил ова место, тргнувајќи тогаш, како и нашите археолози денес, од фактот дека ова мора да е место на слоевите историја, култура и цивилизација, што ме родното место на една од најеминентните владетелски фигури во историјата, Јустинијан I. До Таор се стигнува од две страни, но подобар начин е патот преку Драчево, Моране, Орешани, во кое дежурни домакини запречек се штрковите, вгнездени на врвот од една бандера. Потоа лево, преку пругата се поминува Вардар, пошто се отвара видикот кон селото Таор, кое во целост се наоѓа на истоимениот археолошки локалитет.
Поради идеалната местоположба и изобилството на природните богатства, овој локалитет постојано низ историјата бил важен сегмент во обштествениот живот, како трговски центар и значајна сообраќајница на дестинацијата север и југ. Во римско време, во северното подножје на населбата поминувал магистралниот повардарски пат Вија Аксија, кој од Скупи преку Стоби одел за Солун. Тој представувал витална комуникацијска зона која ја диригирала околната периферија богата со градби, населби, динамика и живот. И е несомнено значаен момент во големата историска повеќе димензионална сложувалка. Големата стрмнина и очигледниот пат е водач до срцето на самиот локалитет. По патот се поминуваат селските гробишта, се среќаваат и неколку долни тераси на Таорското брдо, кои се исто така дел од локалитетот, а археолозите од неодамна направиле уште еден пристап кон него. Задината на таорските мали и доста стари древни гробишта се наоѓа каналот за одводнување на Скопското поле, а попат до локалитетот градиште ќе наидеме на многу лозије, кое што е јасна символика за периодот кон чие што трагање сме тргнали. И тогаш и денес виното ја криело вистината, а Јустинијан и Теодора секако дека се насладувале во него и уживале во визијата за една силна и моќна Византија. Малата барака е скромно уточиште на жедниот археолошки дух, кој од овде тргнува на задача, координира, анализира и кова стратегија што би ја остварила за сега се уште смелата теза дека некаде во близина може би почива убавата Јустинијана Прима. Овде каде и да се чепне, се пронаоѓа по нешто, а под нашите нозе се крие историјата наталожена во една многу реална населба, за која што се поставува прашањето зошто до 2000-та година беше маргинална. Од друга страна, во Србија, на локалитетот Царичин град, во близина на Лесковац, веќе еден век се трага по изгубената Јустинијана Прима, а нашите соседи исто така се надеваат дека се на вистинскиот пат. Тасува во археолошката сложувалка, а што би можело да биде дефинитивна потврда дека станува збор за Јустиниановата убавица, е пронаоѓањето на надпис, што во археолошките амбициозни потфати е ретко, но остварливо. На наше тло се верува дека на локалитетот во близина на Таор има голема златна порта, на која може би ке се најде надписот што би ја разјаснил моменталната мистерија. Дали се шпекулации или не? Тоа времето во заговор со вистинска археолошка акција ќе го покаже, но од време на време се шушка дека вниманието на светски познати личности е концентрирано токму овде на Таор, под кој се бараат одговорите за еден значаен период во светската историја. Сепак, македонската во однос на српската археолошка верзија е поприфатлива, поради топонимите Таор и Бадар, имиња кои упатуваат на предсловенско потекло, изведени од Тауресиум и Бадериана. Истражувањата и макотрпната тимска работа денес преку артефактите ни даваат историска слика за животот на ова поднебие. Локалитетот градиште крие на пластена историја низ три различни периода. Првата населба ни го открива низ артефактите бронзеното доба, кое датира од 3000-та до 2000-та година пред новата ера. Втората населба ни го открива периодот на антиката од 4-тиот до 6-тиот век од нашата ера. А третата населба ни зборува за периодот од 9-тиот и 10-тиот век на средновековието.
интересот на археолозите е свртен особено кон двете позастапени фази на живеење. Првата населба, од 4. До крајот на 5. век, настрадала од големиот земјотрес во 580. година, а втората живеела до крајот на 6. век, кога ја обновил за возврат кон родот големиот Јустинијан I. Фактите упатуваат на државна интервенција, стимулирана од пари и моќ, кои можеле да артикулираат врвни мајстори, градители и уметници. Проучувањата на теренот покажаа дека во Таор на вистина има тврдина од 6. век, со 4 кули како што спомнува Прокопиј. Денес археолошките наоди посочуваат поголем број кули. Тврдината пак констатирано е дека припаѓа на утврдувањата со повеќе аголна основа на ѕидините, што ја прати конфигурацијата на теренот и има еден челен бастион. Заедно со подзидините и укрепените тераси, таа опфаќа површина од 2,2 хектара. Откриени се две градби и бедем кој ја обиколувал населбата. Двете јавни градби ги дели улица широка 2,6 метри. Една од градбите, порепрезентативната, имала атриум или отворено предворие, со колонада од столбови поврзани со арки, на кои се подпирал веројатно тремот што упатува на кат, чии горни ѕидови биле направени од градежна тула врзана со малтер. Атриумот асоцира на постоечки поголем објект од јавен карактер, во кој се одвивал активен живот. Во неговата средина се предпоставува дека имало фонтана на која упатуваат специфичните пронајдени столбови и трагите од водовод. Во скорешните истражувања, епицентар на археолошкото внимание е монограмот на Јустинијан, кој е класифициран како единствен во целиот римски свет, откриен на работот ќуб, невообичаен за таков император, а типичен во склоп на црквите. Во рамките на комплексната мрежа на објекти, пронајдени на локалитетот, се и одводен канал засводен со арка, средновековна некропола, дел од мермерна биста и голем број монети, особено од 4. И 6. век. Сочувани се ѕидови изработени од камен, а потоа малтерисани, со височина околу 1,7 метри, а пронајдени се и 5 гроба од 17. век, како и една надгробна стела како праг. Особено вниманието со своите прекрасни декорации го привлекуваат капителите на кои може да забележиме најразлични символи. А интересна е и пронајдената фурна во која нашите пра-пра-предци веројатно го печеле лебот. До денеска се откриени околу 2000 ситни археолошки наоди, меѓу кои оружје како панцир, копја, стрели, накит, прстени, обетки, брошови, коскени чешли, елементи од брави, украсни клинци, орудие, секири, керамички, стаклени садови, прозорски стакла, крстови и вкупно околу 300 монети. Според археолошките наоди се рефлектира периодот кон крајот на 6. век, кога под налетот на аварите населбата била уништена. Ова за времето на Јустинијан, современа, урбана и блескава од мермер населба, имала и активен културен живот, чија циркулација била облагородувана со витален едукативен момент, стимулиран преку библиотеки. Амбициозното уредување во висок и уникатен стил на ова омилена Јустинијанова населба подразбирало приоритет пред останатите населби. По истиот голем земјотрес од 580. година, скупија немал таа предност за возобновување и афирмација, како современата населба на доцно-античкиот Тауресиум. А оттука произлегува прашањето, зошто императорот инвестирал многу токму овде. Ако тука близу ја изградил Јустинијана Прима, првата архиепископија, ова дефинитивно
мора да било привременото седиште додека се градел нејзиниот центар. Во стилот на големите антички владетели, Јустинијан се обиде да му го врати сјајот на веќе слабото источно римско царство, со изградба, компромиси, воена стратегија и силен интелект, според добриот рецепт на Александар Македонски и римските владетели како Трајан и Хадриан. Тој ја преосвои речиси цела Италија, ги совлада остроготите, источните готи и вандалите во Јужна Африка и стигна до Јужна Шпанија. Попатно градеше и обновуваше насекаде, задржувајќи се на Константинопол, каде што и се посвети на монументалната црква Света Софија. Тој ја преизградил предходната црква, разурната во бунтот Ника во 532 година, а новата Света Софија посветена во 537 година со позлатена осмоаголна купола, бројни капели и восхитувачки мозаици станала центар и најрепрезентативен симбол на источното христијанство. Овој визионер со јасна политичка слика, веројатно да беше денес на овие простори, ке не внесеше во Европа. Неговата амбиција да ги спои безболно истокот и западот беше такт во кој мораше да се создаде една религиска доминација, православната никејска вера. Решението беше архиепископија, која ќе се наметне на атинската, а ќе биде независна од римската, со седиште во убавата Јустинијана Прима. Оваа архиепископија, канонски независна, функционираше само извесно време, но спорена и од истокот и од западот, таа не успеа да заживее во полна сила, а токму оваа слабост е факт кој ги наведува дел од археолозите во светот дека Јустинијана Прима била сепак само утопија. Да, така беше прикажуван Јустинијан во придружба на силната Теодора во историја на војните и заградбите, дела кои се блескава апологија за неговото владеење, напишани од еден од најзначајните сликари на епохата Прокопиј, кој во последното дело Тајната историја се претвара во разобличувач на владеачкото и карактерно лицемерие на императорите и политичкиот врв. Како да дојдеме до една објективна историска вистина, ако го земеме во предвид ова делумно прифатено дело кое стана омилен прирачник на историјата? Овој жесток памфлет, за кој со сомнеш се тргнува дека е од Прокопи, но според стилот и другите карактеристики се потврдува како негов. Во Тајната историја зборува за сплетки, пикантерии, перфидни и задкулисни игри во самиот императорски двор, ги разоткрива сите скандали, ги симнува лицемерните маски на владетелите и ја разголува политичката елита, сликајки ги со своето ново перо како свирепи, површни, себични и неправедни, олигарси кои се на врвот на една подкопувачка корупција, причина за деструкција и трулеж на веќе безнадежната империја. Теодора ја прикажува доследно, единствено како исклучително силна, но не како дама, туку како куртизана, разоткривајќи го нејзиното срамно потекло, од нејзината рана, бесрамна и блудна младост, преку ефтина хетера, до успехот стекнат преку доминантната надмоќ во сладострастието и заведувањето, за нејзина среќа на самиот император. Прокопи, овој пат е сликар на една жална епоха, обоена во песимизам и безизлезност, со тонови на сарказам и горчина кон главните виновници, владетелите. Но од каде сета оваа контрадикторност и зошто? Прокопи изговорот го наоѓа во принудата по цена на собствениот живот. Но колку навистина било така? Да може да ни проговори некогашниот Питос, кој немо, но како сигурен факт сведочи за едно време и еден живот. Сепак, ако го надополниме овој извор на податоци со другите,
И ако се подпреме на она што е изфилтрирано, ќе дојдеме до една историска фигура, распната меѓу две епохи, со тешка задача пред себе, критикувана и величана. Тој ги затворил паганските школи, меѓу кои Неоплатоновата академија во Атина, отварајќи пристрасно свои универзитети. Извршил покрстување на 70.000 верници само во Мала Азија, а ги покрстил и херулите, хуните, абаските и цаните. А евреите и самартијанците се покажале најупорни во сочувувањето на своите религии и покрај бројните напори за покрстување. Го забранил обожувањето на Амон во Либиската пустина, како и на божицата Изис во Египет. Ги конфискувал фондовите за јавни свечености во Хелада и ги фаворизирал венетите кои имале цврсто етаблиран словенски ентитет во однос на хелените и латините, но тоа е дел од неговата политика за возобновување на веќе славото царство и воспоставувањето на централната архиепископија. Останува еден неоспорен факт дека Јустинијан беше исклучителен владетел со широки хоризонти на една далековида визија, во која на крајот се спрепна пред немилосрдната кратковидост. Бидејќи реалниот колосек на историјата, тешко можеше да се пренасочи, а нам ни остана енигмата на Јустинијана Прима само за малку недофатлива, но со добар историски компас, дека сепак може би се наоѓа некаде овде. Да се навратиме малку на Таор. Во една интересна легенда, исто така се спомнува Таор. За неа најмногу се интересираше и ја анализираше професорот Ферит Мухич. Имено, постоел камен со 7 отвори, кои што биле излези и влезови. Тој наликувал на една човечка глава, бидејќи и таа има 7 отвори. Луѓето влегувале и излегувале во овој камен, меѓутоа постоел лош волшебник кој што решил да ги затвори. Но како и во секој вообичаен среќен крај, се појавил митски јунак кој успеал да ги отвори 7 патишта на каменот и ги ослободил луѓето. Во една легенда блиска, многу блиска на ова, се зборува дека јунакот ослободител имал копје кое што пее. Така настанало името на градот Скопје. Денес Скопје на вистина има 7 премини. Ако ги изброиме, тоа се Качаничка клисура, Вардарска долина, Равен, Матеча, Матка, Радуша и Таор. Преку оваа легенда, влеговме во реалната слика на Таорската клисура, која некогаш значеше клуч за екзистенција на локалното население. Родното место на Јустинијан како да било дарувано од Бога со неисцрпниот извор на рибата како храна, со која мештаните се хранели и тргувале. Денеска за тоа сведочат пронајдените различни видови железни јадици. Клисурата во својот шамак криела, а и денес крие разни видови риба, која се ловела со мрежи познати меѓу рибарите стручно како сертаме нокница, трип мрежа плетена со рака, а поред кои со ости, кога пленот бил покрупна риба како сомот. Таорските селани, групирани од 8 до 10 мина дневно, оделе по риба, а останатите му се посветувале на земјоделието. Животот бил организиран и едноставен. Жените од шамакот плетеле убави кошници и рогозини, а плетката била уметнички предизвик кој го усовршувале до виртуозност. Оваа мајсторија била креативен вентил и на благородничките, кои плетејки плетка од трската, низ муабетот при оваа дејност ја плетеле судбината на суперниците во политичките и интимните игри. Со чамци, чунови, кошови и арсенал на јадици на смени се рибарело, а потоа рибата се продавала на приватен трговец кој во Скопје доаѓал на секој два дена. Приходот се делел подеднакво на сите домакинства, а со него се инвестирало повторно во самиот извор на екзистенција. И така во круг, но со придобивки, работа, задоволство и братска делба, овој идиличен селски живот може да ни послужи за пример. А да се навратиме малку и на проблемите со кои се соочуваат таорчани низ историјата.
Селото, освен од рибата, добро екзистираше и од козата. Се до 1948 година, кога со указ на Лазар Колишевски беше забранета. Така секнаа и деликатесните козји производи со кои Таор се гордееше. Но од кога периодот на козјата инквизиција помина и таа беше повторно дозволена, се појави нов проблем. Новото време наметна нови правила во кои младата генерација козаобиколуваше незиното пасење. Но во ова село успеа оваа традиционална работа да ја одржи во живот и успешно да ја промовира еден познат таорчанец кој себе си се нарекува Никола Тесла за одгледување кози. Од 80-тите години, кога почнал со козарството, неговата фарма произведува повеќе од 30 видови сирења и кашкавал од козје млеко, лично вкусени од многу странски амбасадори. Тој решил да се надоврзе на потрагата на археолозите на локалитетот Градиште по убавата Јустинијана Прима, но со своја приказна која се вклопува како нитка за развојот на селскиот туризам, нудејќи палета на вкусови од козје млеко во кој може да се ужива, дискутирајќи околу тајните на историјата. Така најделикатесните производи тој ги крстил по владетелите од овој крај – Јустин, Јустинијан и Теодора. Во селото се измешани разни миризби, секако опојни, кои може имагинативно да не одведат во пейзажот на минатото. Погледот ни го запира старата црква Свети Илија, која е изградена во 17. век, а во нејзина близина се издига новата црква, која од неодамна си го доби вистинското место во Таор, на малото ритче, нудејќи преградка на Божиот дом, мир и утеха. Денес таорчани на вистина има со што да се гордеат. Позади нас се наоѓа новата црква Свети Илија, неодамна изградена. Таа представува нов сегмент од старото духовно наследство и нов чекор по патот на долгата историја. Нам овој пат ни го отвараат покрај фактите и артефактите и полското цвеќе, сирењето, кашкавалот, рибата. Во овие едноставни и чисти вкусови сигурно уживале и Јустинијан и Теодора. Тие, иако биле влијателни историски фигури, сепак биле обични луѓе кои не можеле а да не ја приметат природната убавина што се простирала под нивните нозе. А ние, доколку и дозволиме малку на нашата фантазија да не води, може со мислите да се преселиме во минатото и да го препознаеме грациозното мермерно и урбано лице на убавата Јустинијана Прима и да прошетаме лично низ нашата барана Атлантида.